Денес, добре дојде во Битола, добре дојде во Македонија. Голем број руски ракометари во последните неколку години доаѓаат во македонскиот ракомет. Еве, како дојде можноста да подпишеш за еден македонски клуб? Ну, мне вариант предложил мой агент. И мне он понравился. У клуба есть амбиции, есть цели. Я принял это предложение. На каков клуб најде? Што би извел за Еурофан Пелистер по овој еден месец подготовки и тренинзи во очекување на официалните надпревари? Да, хорошо, вся подготовка была в Мавровую неделю, готовились, много физической работы. В целом все нормально, приняли хорошо, коллектив дружелюбный, все супер. Кои се очекувањата во текот на сезоната? Колку ја познаваш екипата? Со што ќе бидеш задоволен на крајот од оваа сезона во Еурофан Пелистер? Честно, игроков я мало кого знал. Может, я встречался со сборной Македонии, но не помню никого. Я помню эту Мирко Радоевич. А так Жары знал, Пшавский, больше не знаю.